Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, ajde, da se družime. Koga sme radosni, koga sme srećni, ubavo Emeli, da imaš druga, da videš druga, so drugarod radost da se deli, so drugarod radost da se deli. Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Bez drugari je tažno, drugarstvo to je važno. Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Bez drugari je tažno, drugarstvo to je važno. Ajde, ajde, da se družime. Koga pak nešto naopako vodi i bolka ne tišti, i bolka ne mači, da imaš druga i to ako mine. Drugarstvo to najmnogo mi znači, drugarstvo to najmnogo mi znači. Иване, къде е твоят брат отчет? Вчера го отнесох во болница. От що е болен? Не е болен. Знаеш, се надпреварувавме кој повеќе ќе се наведне преку прозорецот. И? И тој победи. Добар ден, соседо. Добро вечер. Морам да ви кажам една многу непријатна работа за вашиот син. За мојот син? Да, за вашиот син. Повелете. Знаете, тој вчера фрлаше со камења по мојот автомобил. Со камења велите? Да, со камења. По вашиот автомобил. По нашиот автомобил. И го погодили? За среќа не го погоди. Соседу, соседу, штом не го погодил, гарантирам тогаш тоа не бил мојот син. Ало? Ало? Да? Добар ден. Добар ден. Дали е тоа наставникот Јанко Јанковски? Да. Да, на телефонот е наставникот Јанко Јанковски, повелете. Вашиот ученик Поце Кокале е тешко болен и не може да дојде на училиште. А кој е на телефонот? Дали е тоа неговиот татко? Да, наставнико. Јас сум мојот татко. Гоце. Колку пати треба да ти кажам да не јадеш зелени сливи? Знаеш дека се штетни? Како штетни, мамо? Лани кога се изнајадов зелени сливи, не морав додам цела недела на училиште. Внучиња, едно време бев страшен ловец на мечки.
Ловец на мечки, дедо? Да, внучко, речи си секој ден одев на лов. Ја. Па како, дедо? Имаше ли среќа, а? Уште прашуваш, внучко, имав, како да немав. Не сретнав ниту една мечка. На бате. Дај. Еј, Гоце, сакаш да видиш како ја вртам чинија? Ајде, како во циркус. Еј. Бате, ајде уште една. Мама доаѓа. Иде мама. Здраво, дечиња, здраво. Бевте ли вредни, кисните ли чиниите? Да, мамо, јас ги мијам чиниите. А јас ги бришам. Мамо, а јас ги собилам палчината. Ей, протестирам! Протестирам, немојте после да кажете дека не сте знаеле. Протестирам и точка. Точка, што не, извичник не е толку страшно. Како не е страшно? Ма како не е страшно кога е страшно? страшно е. Чекај, полека, ќе ни кажеш ли прво што е толку страшно и зошто протестираш? Ќе ви кажам, само може да влезам? Не може. Не може. Друга, чекајте, да влезе? Да влезем. Да го пуштите. Ајде, Гоце и Поце, внесете го внатре. Внесете го, да го видиме кој е ово Каде што... да влезем? Напред. Протестирам затоа што не сакате да се дружите со мене. Убаво сте ми вие друштво. Убаво, супер! Браво! Полека, протестираш? Чекај малку. А ние не те ни познаваме. Кажи ни кој си ти? Воопшто не знаеме кој си ти. Како не ме познавате? Не те познавам. Како не ме Не те познавате? познавам. Супер, па тоа е страшно. Па Ете тоа е пак страшно. најстрашно. Да. Па тоа е пострашно од страшно, најстрашно. Чекај, како да те познаваме кога прв пат те гледаме? Па те гледам. Па тоа е пострашно и од најстрашното. Најстрашно е. А јас може да ме познавам? Па кажи кој сме ние. Гоце, бе! Кој сум јас? Не позна мене. Ти си Гоце. А кој е тој? Здраво. Јас сум Гравче. Ме знаете ли? Па тоа сум јас. Јас сум Гравче. Гравче, Да, тоа сум јас. Ете тоа. Гравче, кој е Гравче? Ма чекај, како па што правиш ти? Какво гравче? Што? Па Гравче, бе, Гравче, тоа сум јас. Гравче кој дзирка, нели? Ето, Гравче, јас можам да дзиркам во вашата дружина, а вие не ништо. Не сакате ни да... Значи тој е гравче кој е дзирка. Си дзирка! Ирка, па зашто не се влегол кога вратата и онака е широмо отворена, кога ние ништо не криеме од Ние никого? ништо не криеме. Зашто не се влегол? Така е, ние сме. Влезам, па после некој голем, како поце да ми се развика, каде бе, мале чугле, добараш натре, бе, чака, па ајде, бриши ја, така да ми речете, а? Така си мислел, морам да ти кажам дека лошо си мислел, а со циркањето уште полошо си смислел. Да, штом така си мислел ти воопшто, ништо не си мислел. Ти дори не си не ни познавал. Гравче, ајде биди другар и кажи ни кој ти кажал, ако дека кога ќе влезеш ќе ти кажеме ајде бриши мале. Кој ти кажал дека ние ќе ти кажеме бриши мале? Кој ти кажа? Кој ти кажал? Да. А јас си кажам. А ти си кажал. Па ве познавам јас вас. Ве познавам јас таквите. Вие сами си се дружите, а за Гравче баш ви е гај. Па и Давид бил малечо. Кој бил малече? Давид, па како го суредил Голија? Бам со камък по глава. Кајле со зајако! Па ти мислиш само ти си Гравча? Ти само мислиш дека ти си Гравча. Па гледај со колку Гравчиња се дружи. Ама тие се Гравчиња. Ама тие ќе пораснат. Па ќе порас. А јас пораснав и пак останав Гравче. кој е- Ете тука лежи Кој зајако. одделение си? Јас сум седмо одделение. Седмо. Па ти личи за трето. Што трето? Тие од второ одделение се поголеми од мене, а тие од трето и четврто да не зборувам. А овој од петто? Метар и
Ногте су. Колку Ти колку си? Јас сум 1,5 ноктења. Метар и ногте, тоа ви е специјална мерка за мојата височина. Тоа е мерка за сите што престанале да растат. Метар и ногте. Каков проблем? И тоа ми бил проблем. И затоа ти ќе протестираш и ќе се буниш затоа што не се дружиме со тебе, а? Ќе протестирам. Не знаете вие што значи да бидеш малечко. Не знаете вие што значи да бидеш помали од најмалиот. А за поголемите да не зборуваме. Не знаете вие што значи да бидеш малечок. Не знаеме. Да, не знаеме, вие не знаете. Знаеме. Нека ти покажеме што знаеме. Да. Гоце, Поце, ајде да му раскажеме. Да му раскажеме. Сега ќе видиш дали знаеме или не знаеме. Така. Живеел некогаш, одамна, а може би уште е жив. Кралувал во едно кралство. Еден крал по име Санџива Джив. Кралувал. На кралувањето му се радувал. Пред дворјаните бил горд и важен. Но кога останувал сам, бил многу тажен. Санџива Джив бил горчливо тажен. Кога останувал сам, црвенел од срам. Тагувал дотука бива, кутриот, Джив, Санџива. Кога самувал, постојано се јадосувал и се пеплосувал. Во самувањето, неговата висост се теки, си префарлувала, се прекорувала. И нешто не е за фалење. Вистински си ми крал, Санџива, за жалење. Вистинска си ми ти беда, висока една педа. Никаков си ми ти крал, голем, а толку мал. Да. И доаѓало на неговата екселенција да се изеде жива. Чинел ќе пукне од мака кутриот Джив Санџива. Па не можел ни да јаде, ни да пие. Намислувал во не знам каде да се скрие. Наумувал да капитулира. Не, да абдицира. Аман бре! Да, бре. До не знам каде страдал несреќниот крал. Така голем. А толку мал. И се така, дури еден ден не му се смачило. Не му се смрачило, па срам, не срам, си рекол педа големиот крал и наредба дал. Сонцето дури 3 пати зајде, за растење лед да се најде. Сонцето дури 3 пати зајде, за растење лек да се најде. Сонцето дури 3 пати зајде, за растење лек да се најде. Сонцето дури 3 пати зајде, за лек растење да се најде. За растење лек да се најде. Се растрчале дворјаните и каде ли не испребарале. Со сите лекари и надрилекари се испокарале. И во наискреното катче на кралството навратиле. Но залудно, со празни раце се вратиле. А лек, имало, не е да немало. Сите го знаеле, ама траеле. Секој се плашел да рече. Лекот е, кралот за ушите да се влече. Што потем станало, не знаеме, но се знае. Ни на кралот, ни на питачот, ни на кој да е, никому големината не му се мери според височината. Кој колку вреди, најмалку се мери со педи. Да, Санџива Джив може колку што сака од вистината да се ежи, Ама,
и кралот, и питачот тежат онолку, колку што умот им тежи. Видели сега? Ама тука ве чекам. Значи признавате, а? Што признавам? Тоа, дека и јас, еден графче, можам да тежам повеќе од еден поц. Во килограми, тоа не може. Не. Не мислам во кило, не мислам вака. Мислам вака, ова. Абе како во сказната, ете така. Можеш, како да не можеш, ама треба да престанеш да се криеш, да престанеш да дзиркаш и да престанеш да протестираш за нешто за кое што ние не сме виновни. Така можеш. Значи може да се дружам со. И само нека некој ме нарече графче. Ќе види тој кој е графче, кој е поце. А кој е Гоце? Кој е Иван? Од сега натаму, графче може да ме нарекуваат само најдобрите другари. Да. Мислам вие. Да, Добро? вие. И вие. И никој повеќе. Така да се знае. Мора да се признае, графче е вистински идрец. Да не го знам и да не го читам како буквар. Мора подобро и од буквар. Дури и јас би поверувал дека му пречи што порасна, а пак е графче. Малечок, ама вистинско шило. Шило и по. Минатата недела, например, имавме турнир и игравме против неговото одделение. Како што играв? Да се знае што може да игра Баже Видра. Ама прашање. Значи, игравме и против неговото одделение. Кој беше најдобар во неговата екипа? Лично тој, графче. Кај нема да го посееш и во одбраната, и во нападот, и на средината на теренот, никнува сегаде. И велам јас на новите бекови во мојата екипа. Ги предупредувам како капитен пред надпреварот.
Немајте случајно и да сте помислите да го подценувате гравче. Има така да ве дрибна, што не ќе знаете каде е топката, каде сте вие, а уште помалку ќе знаете каде е тој. А тие? Тие се посмеваат и велат. Кој тоа? Оне малечкиот? Оне? Ама ајде, не измислувај. Тоа пердувче ќе не дрибла нас. Да го дувнеш ќе падне, тој ќе дрибла. Пердувче, не пердувче, сладко си изнакикоте публиката со нашата одбрана поради гравче. Засмеа не направи гравче. Ги минуваше оние двајца во Образенковци, дармар ги направи. Вистинско шило. Велам го знам како буквар. Живее до мене, прав сосед ми е. Секој што не знае, ќе помисли, ама ајде, тој пред еден баже видра, мора да е вистинско бубалче. Не е така, да знаете. Ете, пред некој ден баш добро се спречкавме. Ги возевме велосипедите, а тој гледам, цело време туку го мерка мојот велосипед. И ни едно, ни две едно време вели. Видра, ти купиле ново звонче, а? Не ме купиле, му велам, сам си го купив. Си го купил, а? Сигурно дека го купив, не го најдов на улица. Не знам дали не си го нашел на улица, ама ова е моето звонче. Баш чудно како се нашло на твојот велосипед. Ајде, гравче, му велам јас. Не почнеме пак караница, зашто? Што зашто? Се накостриш и тој, да не мислиш ти дека ти се плашам. Брајте го звончето или... не можев да се задржам, па му се пикна в лице. Што или 5 дни заедно? Врајте го или отидоа гумите. Значи отидоа гумите. Моите гуми на мојот роден велосипед. Врајте го, не го враќам. Врајте го, не го враќам, врајте го. И беше што беше. Се замеша и татко му, и мајка му, и мајка ми, и татко ми. Си изнарекоа и тие што си изнарекоа. Не ги уште ниту зборуваат едни со други. А која ќе се сретнат настрана ги вртат главите, а секоја попладне си има оди ми дојди ми. Што, јас и гравче? Да, тој уште утредента си купи ново звонче, а јас не сум без гуми. Мислам, не сум со дупнати гуми. Што? Дали јас и тој не зборуваме меѓу себе како татко му и татко ми? Ама прашање, а зошто не би зборували? Баш чудно прашање. Не знам како може и да се помисли нешто слично. Дали не зборуваме јас и гравче? На вистина се што. Ало, Видра, ти си? Да, јас. Слушај, доаѓаш, а? Каде? Што бе каде? Како каде? Па в кино, нели се договоривме? Да, доаѓам, ама само да им дообјаснам на... Кому да објасниш? Што да објасниш? А? Па види да им објаснам, замисли прашуваат дали јас и ти зборуваме. Ништо не разбирам. Па кои се тие што мислат дека сме заборавиле да зборуваме, а? Ама види, ти не разбираш. Види да ти дообјаснам, види вака. Мислат, прашуваат дали јас и ти зборуваме поради она звонче, разбираш? Кое звонче, бе? Какво звонче? Ништо не разбирам. Ама види, она звонче, знаеш, она поради кое татко ти и мајка ти не разговараат со татко ми и со мајка ми. Што сега поради тоа глупаво звонче и ние не би требале да зборуваме? Тоа сакаш да ми кажеш? Ама јас не сакам тоа да ти го кажам. Јас тоа им го објаснувам. Ама што има да објаснуваш? Кому да објаснуваш? Ма тоа се детински работи. Слушај, немој никому ништо да објаснуваш. Што, поради едно глупаво звонче, ние треба се да расипеме, разбираш? Ајде, доаѓаш, а? Доаѓам. Ајде, те чекам. Добро, доаѓам. За ситница за ништо. Двајца татковци од попреку да се погледнуваат, двајца соседи се строго да се однемуваат, за ништо на светот да не се поздравуваат. Се случува за ситница за ништо. Две мајки, оди ми, дојди ми да не си разменуваат, две најдобри соседки да се јадесуваат, со недели да не се зборуваат. Зошто ќе да молам
zar ne se prešuvate i vije? Ako se praša za povodot, to najčešće smenije. Pa kakva je to red, pa kakva je soptanica? Na prvi od sosed, zar grda mu svrti, za najsitna detinska karanica. To nikoga što ne sigurno znam. Ne može, da mi se sluči nam. Slučuva za sitnice za ništa. Ve majki, odi mi, dojdi mi, da ne si razmenuvat. Ve najdobri sosedki, da se ja dosurat. Co nedeli, da ne si zborugat. Zašto keve molam, zar ne se prešuvate i vije? Ako se praša za povodot, to najčešće smenije. Pa kakva je to red, pa kakva je soptanica? Na prvi od sosed, zar grda mu svrti, za najsitna detinska karanica. Na nikoga što ne sigurno znam. Ne može, da mi se sluči nam. Ajde, da se družime. Ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, da se družime. Koga sme radosni, koga sme srećni, ubavo je neli, da imaš druga, da ideš druga. So drugarod radost da se deli, so drugarod radost da se deli. Ajde, da se družime. Ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, da se družime. Ajde, da se družime. Ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, da se družime. Koga pak nešto